Другарчиња, дали истражувавте за Денот на жената? Да! Ајде да презентираме. Во Европа, Велика Британија, Америка и во мал дел на Австралија, жените се позасилено лобирале за своето право на глас. Во 1977 година, Генералното собрание на Обединетите нации усвојува предлог кој вели да се прогласува ден за прославување на правата на жените и меѓународен мир. Конвенцијата на истата тема е одржана и во Копенхаген, Данска, во 1980 година. Резултат на овие меѓународни напори е прогласување на 8 март како Ден на жената. Идејата за одбележување на посебен ден посветен на жените се јавува на почетокот на 20 век. Најголеми заслуги се на Роза Луксембург и Клара Цеткин. Првиот Ден на жената е одбележан на 28 февруари 1909 година во САД по иницијатива на Социјалистичката партија на Америка. Претходно во 1908 година 15.000 жени барајќи право на глас, скратено работно време на Ню Јорк, под платото Ветри рози, ебот бил символ на економска сигурност, а розите биле символ на подобриот живот. Меѓународен ден на жената, светски празник што се одбележува секоја годишна на 8 март. Меѓународен ден на жената што се одбележува секоја година на 8 март. Тоа е ден кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите. Слободата на жената е знак за општествена слобода. Во 1977 година Генералното собирање на Обединетите нации ја донесува одлуката 8 март да биде прогласен за Меѓународен ден за правата на жените и за мир. Жените организирале протести и со тоа се бореле да бидат рамноправни со мажите, како на пазарот на трудот, така и во општествениот живот. 8 март е Меѓународен ден на жената. Овој ден произлегол од работничкото движење. Семето на неговото создавање било посеено во 1908 година, кога во Ню Јорк прошетале 15.000 жени, барале пократко работно време и право на глас. Клара Цеткин била германска револуционерка, борец за правата на жените. Таа учела за наставничка и многу се интересирала за женската политика. Во 1907 година станала водач на новоформираната женска канцеларија. Во историјата е препозната по тоа што во 1911 година го организирала првиот Меѓународен ден на жената. Меѓународниот ден на жената, 8 март, е денот кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност. По иницијатива на Александра Колонтај, 8 март е прогласен за државен празник. Со одлука на Обединетите нации од 1975 година, 8 март беше прогласен за меѓународен празник. Идејата за одбележување на посебен ден посветен на жените потекнува од почетокот на 20 век. Првиот ден на жената е одбележан на 28 февруари 1909 година во САД. Денес 8 март е државен празник само во малку земји, како Русија, Белорусија, Молдавија, Украина, Ерменија, Монголија, Узбекистан, Виетнам и Кина. Република Македонија е една од ретките земји во кои се празнува Меѓународниот